Бегај удави се. Браво бе, Надиче, браво бе. Кај сте бе, дечки, здраво. Здраво, Горан и Наде и Горан. Добре ми дојдовте во емисијата, дечки. Малце не сум навикнат вака како Шанкер се осеќам малку. Шанкер. Ама немаше како да ве сместиме во секунда, да реков нека седат тие на тоа место, аз позади како домаќин ги си стојам. Са малце вака ќе ми бидете свртени, ама не е страшно. Види можеш да се смирим ако сакаш. Не види лабава емисијата. Не ме фаќа место. Ако сакаш и оро ќе изиграме, не е проблем, лабава емисијата. Пајдушко го знаеш? Пајдушко? Не го знам Пајдушко, го знам. Јас рамното го знам. Знам 8 напред, 4 назад. И мање више доста е толку. И тешко до едно време кога можев да клекнувам, сега остарев, се женивме, сваѓаш, кој се жениш автоматски, се здебелуваш, косата паѓа и остарваш автоматски. Ако во душата дечи не ќе биде. Што правите, дечки? Добри. Си пееме, да ти кажам право, пееме, да. Да, Задње време многу пееме. Ве гледам, да ти кажам право, и затоа си реков, гледам пеат овде, ваму, сабота, таму. А бе реков, кај мене да дојдете вие, шо вака ќе пеете по други места. Да, неделно вака убаво. Зашто не? Да, абе, ние си пееме, да ти кажам, сега баш правевме муабет, не знам ли ти текнува. Првото моје свирење гитара во јавност беше на Канал 77. Јас сум се уште во шок од фактот дека ти прв пат тогаш свираше гитара. Во живото. Што е најинтересно, се решивме да заедно да изведеме песна што јас никогаш ја немам пеено претходно. Не направивме никоја импровизација, ама толку добро излезе тоа. Да, супер беше. Супер, јас уште не ти верувам дека ти тогаш не имав гитара претходно, не дека немав, знаев по некој акорд, ама немав свирено, да речиш, оти навиката во прстите, оменувањето на акорди е малце потешка, ти акордите можеш да знаеш. И тогаш беше баш до тогаш и на настапи одев со пијано, со све, и знаеш, кога ќе речиш пијано, сајзер, ова, одма на Аца Лукас ги асоцира нешто српско луѓето. И реков, дај ќе земам гитара, ќе свирам. И ја зедов ден претходно, вежбав, трзав ти еден малце навика да направам, и другиот ден тргнавме за Штип и си викам, се или пепел ќе направам се, или јако ќе испадне, и супер испадна. И јако испадна, да. Да ти кажем право, супер испадна. Пред колку години ба? Па, има 5-6, барем, ако не и повеќе, не знам. Има, машала, не знам кој роден ден му беше на радиото, ама битно си поминавме. Ти бе, брат, цел живот пееш, човек, откога те знам. Како си ма да запознаено вие уствари. Не откога те знам, откога не те знам пееш. Како си ма да запознаено вие уствари. Наде, ја знам од Студио Пап. Тоа беше едно култно место, да кажам, во Скопје. Да. Не знам дали треба да издадеме колку години имав тогаш. Имам правено промоција на 16 годишна беше, кога дојде прв пат на свирка на Аренси Бенд и доаѓа Наде, вика, газдава едно девојче сака да отпее нешто. Шо сака да отпее? I will always love you. И викам, добро. Амбициозно. Везден ќе те сакам, се качува Наде на бинчето тоа метар на метар. И од туганата му историја. Нашата дружба од туганата му историја стана. Да, 16 години. 16 години, и тоа години значи имаше ние кога тогаш? сме другари. 15. 15. Слушај, да не одиме сега во години. Да не влегуваме, не, ама сериозно правиме муавет. Јас, ко ми кажа ти дека си повозрасен од мене, диши ми очи, не ти вервав, и ден денес не ти вервам. Јас не знам вие како гледате, ама мене ми личи како да е помлад од мене. И то баги помлад, а имаме разлика, да речеме во години. Мајндсетот валјда. Браво. Така треба, брат. Јас тоа го зборам. Дедо ми Слушај, постар сум од двајцата заедно. Да. Му славевме. Не. Му славевме на дедо ми 100 години пред таму после Свети Никола, точно 100 години, и да го видиш, значи да го видиш, нема шанса му дадеш годините, оди таков е како човек. Значи си збора, си трча на савајле, си прави муавет. Човекот е, како ти кажем, тој мисли дека е млад. И вистина, зато има 100 години, не се замара со ништо. Јас ако ти личам дека не се замарам, рачуне овој милион пати плюс поќе не се замара. Ништо го не му трепна. Да. Да ти кажам, и се трудам што поќе да ја влечам, оти убо било, гледам, живеат луѓето долго, така што знаеш, да. Убо и миди. Да, дечки, кај
се немаме одамна видено, одамна немаме правено некој мавет, јас немам некој посебен лабав е концептот тука, прашање спремни немам, албум кога и чекате не ве прашвам, кога нова песна, кога она не ве прашвам. Сакам да ве прашам, пошто си свирите редовно и си настапвате редовно, кој е ви не е омилено место, туку во смисла поќе сакате да настапвате во кафичи или во клубови или на голема сцена некој или со оркестар, кој ете Надич прво тебе да те прашам, кој е ти тебе најомилено место да речеме? Збориме за сите настапи као генерално, така? генерално. А дефинитивно мене ми е во мојата втора дома во опера кога изведувам представа. Исклучиво би издвоила представа. Затоа што самото, како да кажам, искуство, самото доживување на сцена што се случува е неописливо. Самото тоа дека треба нечи лик да оживееш, заедно со сите твои драги и недраги колеги. Мислам, недраги немам, не би рекла дека имам недраги ова во зборев. Добро се, стално има некој на работа. Не, баш напротив, би рекла дека со сите колеги добро стојам и има взаемна почит, ако ништо друго. Со нашиот оркестар, дефинитивно, они ми се многу голема поддршка, особено во последно време. Колку почесто пеам, толку повеќе се дружиме, толку повеќе осеќам нивната поддршка, љубов и дава голема и да кажам мотивација, инспирација. Дефинитивно. Абе види, фамилија кога сте, знаеш поинаку е малце. Да, баш како фамилија. Исто и со да, и со бендоите исто дури, знаеш, кога се соберат и кога се дружат, кога се како фамилија комплет, многу поќе му цути работата отколку кои се присобрани чисто за да завршат приказната. Да. Ти брат, кај се гледаш најмногу вака по сцените, да речам, кај ти е најлабаво, кај ти е најмило? Наде, например, тоа што го спомна, можам да кажам, ете, сум настапувал ја на таа сцена, нели, со поп музика, меѓутоа има една посебна магија и тој настап со жив оркестар, значи неописливо. Сега, например, клубови, дискотеки, се зависи од луѓето, од атмосферата. Значи, може и не знам, во некое најмало место да си поминеш многу убаво и обратно. Многу поубаво можеш да си поминиш во некое поинтимно место отколку негде во хаос. Јас да ти кажам искрено, сега ќе речам дур се женив, не дур се женив, туку дур бев помлад да речиме, не оти сум престарен, ама било сегде ми беше замера, кафич, клуб, одиш, урдаш, луѓе, хаос. Сега некако последниве години се поќе ја сакам ова другата сцена, ова бината са, не дека ќе дојдам во опера да пеам, иако тоа имам завршено, луѓето многу и не знаат, ама нема врска. Баш со Иван во некој од минатите емисии правевме муавет Иван Наумовски, пошто сме школски колеги, мислам колеги од факултет сме, и луѓето за него знаат, тој е баритонот Иван Наумовски, а јас сум Виктор Апостоловски, овој на Идол шо пееше, никој не знае дека имам завршено факултет. Ама нема врска, ретко кој го знае тој податок. Никогаш не ми било то, да речам, некоја, не знам, цел или некоја не знам, желба животна да пеам по опери и така натаму, и то баш уште во прва година, пошто стално фалат тенори, уште прва година кога бев дојде, еј дечко, мора да дојдиш хорот, тенори, викам, и јас кој што ме дал Господ, дете од Бајро, колку пари давате? Што е платата? И ме гледа, како плата студенци, дечки, јас сум студент и мене ми треба пари, баш дека сум студент, разбира. Ако има плата да идам, ако нема, не, ти треба дојдеш за искуство, она, и не оидов. И мислам, немам ништо, јас ги разбирам сега од ова гледна точка, тогаш бев тинејџер и ми беше битно да имам некакви финансиски средства. Така, не одеше воопшто, збориш да вие надвориште хорови надвор од академија или? Не, зборам за опера. Да бе, за во опера, за представи, за такви работи. А во опера, така. Иначе за хорови, не да одев во хорови, во сите имам пеено скоро во Македонија, се. И то претежно беше бесплатно ради пријател, ради ова, ради ова, исто и Проарс, да ги поздравам со Татарчевски. Исто и со нив имаме пеено. И од мене поздрав. Да, и треба го викнам и него во некоја емисија, то го зборам одамна, ама и ќе го викнам некој ден, многу интересни мовети може да направиме. И некако никогаш не сум се гледал на таа бина. Ама на бините, на
мислам, не се гледам во такво светло, ама во ова светло и со тоа што планирам понатаму да го правам, дефинитивно се гледам на некоја поголема. Да, са не толку Джастин Тимберлейк, ајде зис. Шалам, ме подсекаш Да. многу на него, знаеш. Предпоставам, подсеќам многу луѓе, иако Највеќе поради тенорскиот Да. тембр. да, ама ше кажав, сето тоа што планирам да го правам во иднина, некако се гледам на тие поголемите сцени повеќе отколку на овие што се по локалните, што не значи дека нема се собираме негде да си Треба, трзаме треба. гитарче. Следен настап на сцена таква во театар кај нас со Джастин Тимберлейк. Види вака, не е дека не е можно, ти кажам право. Ке ми кажеш после што е работата, ке нареди имате нешто, правите некое... Уште не се согласи? Сега ќе го видиме Чекај, ајде, пред ајде да камера. видиме, кажи, Да, ајде, Ајде имаме- да го одбиеш. Ајде да На видиме. 28 февруари имаме Добро. концерт, гала Оскаровски концерт, значи посветен на овогодинешниот избор на Оскари. И сега во чест на Оскарите, заедно со Милан Карашич, ќе приредиме едно музичко и видео патување низ годините на Оскарите со одлични оперски пејачи, Аха. естрадни пејачи, со оркестарот на Национално опера и балет уште јас ви фалам таму, издружение на ствари. джез музичарите. Па Па не, е естрадни една пејачи, да. поубавите филмски numери всушност имаат се од Джастин Тимберлейк. Да. Си го бива Од детето. анимираните Да. филмови. Го бива, Така не што, можам да речам. А тебе одлично би ти легнале, така што. Да, мене не ме бива толку, ама мислам дека ќе си Мене ако ме залепа. прашуваш, you should be there. Треба да си дам. Мене ако ме најдовте, а? Кај ќе биде, кај ќе Во биде? Национално опера и балет, значи тоа е проект на Национално опера и балет. Со оваа Супер, година со супер. Сдружение на джез музичарите заедно како две институции. И како што кажав Милан Карашич ќе биде. Замисли се споја класичари и джезери, човече. Па да, ама тоа е супер соработка. Не, Мене супер е, ама многу ме дали- радува таква соработка, Да, затоа супер. што ете, Сдруженијето на джез музичари стана национална установа. И одлично е да има соработка помеѓу тие установи. Така е, дефинитивно. Дефинитивно. И ја не го знаев овој податок. Да ти кажам право, види, вака ме примамува, треба да прашам жената. Значи, прво треба, мора пошто сум се. женет човек, прво да прашам жената Ако дали те сум пуштат, слободен. може. Ако сум слободен, ќе направиме онакво, не е проблем. Знај, ке треба да разговараме. Која песна? Која камера снима? Која песна е од Джастин во ваквото? Од Тролс од Can't stop the Цртанот? feeling. Да. Како беше таа? И па и Тролс. Не го знам текстот, ама добро. Can't stop the feeling, feel it in my body. Can't stop the feeling, I can feel it in my body. Може, да. Весело песниче, може. Ке излезе, Ќе излезам, ќе му го пеам тој ке дол. излезиме само толку ке... Сега тој до душа многу игра во онаквите, аз само толку ќе играм вака со подшлукнување, со Можеш, поонако. можеш и ти, можеш. Доста е, не. Може, ама сега малце на килажи имам качено. Хипи. Because I'm Happy? happy, тоа е ствари Фарел Вилиамс. Не, Джастин, ама... Така некако беше. Sometimes she's here, you take a break. Може, ќе ги споиме некако, ќе направиме некаква финта. Си го имаме ние со Да, музичарите таму. Чим се и джезери, класичари, ќе се најдиме ние, не е страшно. Да. Јако, ама тоа е тоа кога ќе се соберат многу музичари, чувството на бината е многу поубаво. Затоа Многу, некако да. како си созреваш, веројатно затоа и мене ме тегни вака поќе таа сцена отколку овие што сме ги врвеле свирки, не дека нема правиме свирки понатаму, ама да. Не дека и тоа не е забавно, нели, затоа што нели ги развеселуваш луѓето околу тебе, Така е, стануваат играат, аплаузи исто има. Да, дефинитивно, Ама мислам дефинитивно. дека друго доживувањето Да, дефинитивно. на оваа сцена. И јас мислам да ти кажам, концертната или оперската, како сакаш кажи. И јас мислам да ти кажам право, мислам дека и жена ми ќе се сложи, пошто што по клубови ќе одиш таму негде, кузнај каде, вака баре на бината фамилијарно. Оскарите не се мала работа. Не се, Во дефинитивно. Холивуд се не големата, па мислам Не, дека и ова голема е честа голем гала. Да, дефинитивно. Да се настапи на... Мислам дека ќе биде Значи, има интересно. со ред карпет, со многу настани, ќе има информација. Па може и со телевизија да ќе дојме со камера. Треба да Јас- најдеме кој ќе не дотера. Јас се зафркавам, брат ми уствари ме зафркава, ми пушта некој со микрофон и со камера кај што стои кај што бе, ете си ми вели, снимаш, пееш све исто време.
Тој си. Да, треба да направиме некоја. Личи на тебе, да. Да, кажи ми, Надич, ти вака како не си највозрасна во собата, ама си највозрасна животно гледано, пошто фамилија, деца и така натаму. Не знам дали ќе ме уплажиш или ќе ме бодриш сега понатаму. Како е вака женетиот живот? Пошто јас сум уште во медот сега. Мене ми убајна Тебе ти е моментално. убаво сега, тебе ти е Мерац. најубото. Не знам дали сум јас човек што треба да Дали ме одавна да ти посоветува. кажа. Оти беше една врска. Слушай, 3 деца има Наде. Не, ако јас сакам и 5, не е проблем, само дали... Децата дефинитивно најголем благослов. Нема ништо побаво да си родител, нема ништо побаво од мајчинството, татковството, како сакаш кажи го. Мајки, татки. Нема поголема радост. Не постои поголема љубов, ниту поголема инспирација од нивната поддршка. Еве, например, они се веќе поголеми, имаат 10, 8 и 6,5 години. Нивната радост кога ме гледат на сцена или кога ќе дојде неголемиот и ќе ми каже дека они се нели двојазични како канаѓани по татко им. Не знам дали на англиски да го кажам, абетот доаѓа Максим и вели, Mom, I don't know why there's a big fame about Queen being dead. Као, the Queen is not dead. Дема кралицата, не знам што е фамава со смртта на кралицата не е мртва. Викам, да, Максим, кралицата е мртва, ја закопаа пред некој месец. Не, јас ја гледам пред мене, не знам зашто зборуваш. Така што некој Мали опасен човече, многу опасен за такви некои коментари. Како закопана ја гледам пред мене кралицата и тука не може да не те насмета, не може да не те растопи. Да ти кажам искрено, мене ми дојде умот муабетот сега во моментот, не па друг. Да, и исто имаат научено многу убави манири како момци од татко им, например, често кога ќе излезат надвор, ако имаат цвеќиња, особено за време на јоргованите беа во пролет, ако не се лажам, не? Така, пролет, лето. Би требало, да, јас не сум многу По јорговање. не сум упатен, да. Ќе видиме Жена ми сака да бидам под цвеќињата поќе, ама јас за жал понекогаш ми текнува само. Ќе видиме кој ќе расцветаат надвор, знаат да ми донесат цвеќиња, да направат букет, да и сите тројца да се појават со по некое цвеќенце. Тоа е исто многу исто така како што реков на сцена кога ме гледат или кога знаат дека имам некој концерт, мама најубаво да пееш. Ти секако пееш најубаво, ама и вечер најубаво да пееш. Мислам, најголема поддршка се и така. Браво. Си има се, до душа се во животот, не само кога ќе станеме родители, се во животот се носи нели добри и лоши страни. Дефинитивно. Има и тешки моменти, има секакви, ама дефинитивно преовладуваат оние убавите. Не, и треба да се фокусираме поќе на нив, да. Те брат, не те прашувам за такви работи, оти многу ми е и тие прашања не ги можам. Ајде, што чекаш? Ајде, старите кој по, ајде. Без разлика дали е за женитба, дали е за деца, за што е? Ајде, што чекаш? Имаше црн хумор околу тоа, ама не можам, не е за на телевизија, ајде после ќе го правиме. Дај да испееме нешто, бе, луѓе. Се заборавме, грлото ми си суши. Си го заврши? Не ни пееш поќе? Што сега само толку? Што сакаш ти да ни испееш? Ќе видиме. Не, на Наде една да го пеам. На Наде? Која? World was on fire, no one could save me but you. Остам трзалицата. Strange what desire make foolish people do. I never dreamed that I look somebody like you. I never dreamed that I look somebody like you. No, I don't wanna fall in love. No, I don't wanna fall in love with you. Јас мислам уште еднаш рефренот да го направиме, пошто некако си легна. Па може дури јас ки испеам некој трет глас. Може? No, I
fall in love with you. Виде? Шумо Слушай, слегна вие работата. музички вака образование е лесно ви. Вториот, третиот. Ти немаш никакво ни средно нижо, ништо? Не ниже. Нижо. Нижо. Шу. Дечки, фестивалите македонски, да ги спомним или да не спомнуваме ич. Шо? Ја не знам никога. Знам Макфестима. Ома фаца имаш. Ај, шо, да, не морај, добра, не ги спомнуваме. Да не ја фатиме работата. Да. Да Ја не од 2018. така, јас бев 20-та валјда, 20-та, така нешто, или 20 некоја. Не знам, ама обично со Илија Ќосевски, тој си тера таму по фестивалите и тој обично ако запни за нешто, тогаш, иначе и беше тука и ни го испофали Макфест и кажа дека годинава било малце поинаку и така натаму, реков не знам. Мислам, имавме ни една песна, ама јас не можев да одам пошто имав обавези. До година здравје, може да ќе одиме, ќе видиме, ќе провериме како е, шо е, да видиме како тргнала работата и како прогресирала. Мислам, дека последен настап ми беше кога направи некој јубилеј дојчин, дечинарски. 18-та не беше ли тоа? Не ми тек. Не беше 18, мислам Или дека беше 20. за 20-та може, да. Бев и јас тогаш, да. Короната кога привршуваше така нешто. Сеќавам дека нели повторно беше надвор. Да. Тогаш зедов за од сите пеачи, јас зедов награда за играч најдобар, за најдобар сценски настап. Зедов сите добиваат кој за пеење, кој за мене за танчер ми даде. Ани ти беше прва за Втора ми беше, да. Мисля дека 15-та ми беше првата и ова втор пат или трет пат одам и па таква награда, што значи суптилно ми велат дете немој да пееш, оди играј со танчерите позади. Седи уживај, не се замарај. Јако. Што сакав да речам, уште една тема не знам дали да отворам. Пошто вие ми сте, да речам, поискусни музичари. Темата се вика Евровизија. Дали мислите дека треба да дојме или не треба да дојме или што мислите, какви се вашите Нема зошто да чувства за... Треба да одиме, да, ама... Меѓутоа да не биде толку толкава фама околу тоа, дали ќе влеземе во финале, нема да влеземе. Мислам сите знаеме дали е политичка игра, дали е затоа што не знам што... Да, бла натаму. Едноставно е добро искуство за секој пеач. То дефинитивно, таа сцена... Пред толкава аудиториум да настапи. Мислам, пред се, самите фанови што се нели на земјите, тука присутни во арената каде што се изведува или што и да е, нели? Тоа искуство на сцена е многу големо, многу значително за секој изведувач. Дефинитивно. И нели, пред толкава публика, односно аудиториум на малите екрани кои што следат дали онлайн, дали на телевизија. Да, сега знам и Австралија следат и не знам каде, така што да. Почна и Азија да гледа Евровизија, така што е голема работа тоа. И самото учество, нели, мислам, не мора да значи дека ако не влеземе во финале не сме забележани или не знам некој нешто. Да, ама не знам и некако чуден пристап не имат. Лошо ни би како сакаш да. Дали не знам, тој принцип на бирање на песни некојаш ми е чуден избор. Меѓутоа, дека треба да сме дел. Факт е дека голем број од нашите песни кои што биле изнесени на евровизиската сцена, изведени, се останати како хитови. Да. Низ Европа. Да, што не е мала работа. Не е мала работа. И на земјата и на пејачот кој што изведува песната. Дефинитивно. Така што, не е мала работа да се настапи на Евровизија, а не мора да толку па и да се прави голема од типот на мора да влеземе во финале. Леле сега колку бодови ќе ни дадат, дали ќе ни дадат, зошто не ни дадат и така натаму. Мислам, Евровизија години после тоа. Така. Беше Евровизија, не знам, памтите, не памтите, со оркестар на времето. И тогаш веќе беше, знаеш, кој ќе донесе најдобра песна, најдобар вокал, некои други вредности се оценува на Евровизија. Сега е спектакл, е шоу Евровизија. И мислам дека позабавен карактер треба да биде. Еве сега криво ми е Супермен на пример. Не, наискрено кажувам. Да. Мислам дека таква песна ќе пројде многу повеќе таму.
Значи, тоа беше забавна Ако ќе му песна. летне Значи, вака штосна. зуб. Нема штосна песна, баш за таму. За Ме мене. подсети сега дека да, беше Супермен исто. За шако отидеш да се Супермен. Гаќата преку панталона обавезно, како Супермен што оно. Обавезно гаќа спидо клав И преку слушај, и панталона. веруе, ќе влезевме во финале. И немаше да носам. Да, немаше немаше да носам. Ако се прокламираше дека си од ЛГБТ заедница, да. Види, ми се јавија многу луѓе да ми речат брат, не си ти за таму. Седи уживај. Не, таман работа. Значи, тенденциозно кон не, таман работа. заедницата беше повеќе тенденциозно кон Конвиктор. Не, да, шала настрана, значи не можев да носам и да сакав таков костум, пошто фала Богу авторски права и така натаму. Ама планиравме да направиме некој чешит, да направиме нешто што кога ќе го видиш, нема го заборавиш одмah, ако ништо друго ќе речеш види го овај шо прави. И тие ги памтат најмногу. И тие поминале најдобро. Да. И тоа беше и планирав било како да најдам чаре да летнам еднаш, па што сака некај, скапо е, што сака некај, значи не ме интересираше мене, јас сака вака зум да му направам еднаш таму, било каде, било како, не видно, ако треба, малце вака преку сцената, ама да летнам, не да се пуштам, да му изглумам чешит некој, и ќе беше смеа, ќе беше многу јако, чешит некој да му направам. Чешит, со т, мајтап. Мајта. Да. И За фраканција. учиме битолски, да. На телевизија учиме битолски. А посилно е мене кога го слушам битулски, затоа што не чисто доаѓа. Да. Случај сум по потекло од Имер Хизевски, крај така да. Да, Што преш, сега преш. да, ништо да преш, тоа е. Тоа е муавет. Дечки, да маниме нешто за крај вака заедничко. Ајде. Може да и евровизиско, не викам јас не е проблем, мислам. Нешто што било. Не знам, не ми... Таа ми дојде прва. А текст памтиш? Ај рефренот ќе оманиме два пати што ако не. Иминем го замени со планет Фокери. Шакира и Манома мене ми ги забрани. Се случи кога те смели старно, не те разбира. Клаветура фокер стана ти, а јас полудувам. И си ти на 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 ми на на чисто место ти не си за мене, си ти на оди ме напресе, ти веќе не си за мене. Si ti Ангел си ти. Имало песништа замерај. И немаше некоја Моје срце вика музика. Да. Каролина. Мојот срце Каролина Гочева. На фразата ја ви намрате дека мој не постојат 8 ноти, постојат 7. А годе? Све произлезено од тие 7. Нема врска, ајде, има измеѓу таму полустепенчиња, ама не ги броиме ни. Тоа беше на македонски, па не го слушна светот. Нели? Добро сега, арно и немаш и Google Може Translate си има таму, некое пошто друго што знаеш. значење. Фала ви многу, да не сакате уште нешто, кажите да испеете, нешто да испееме или да бегаме, доста е, да не претераме. Да бегаме? Да бегаме. Ајде да едно кафе да Имам деца пиеме. дома, море. Мене жената ме чека. Сега ме чека ручеко овај вечерата спремна дома, да си дојдам, да ме нарани, да ми измасира. Знаеш како? Да нема јас гладна. Меден месец. Не го краја да пуста. Дечки, фала ви многу што ми Фала дојдовте, ти. чевено рача ви пуштам вака Фала на од далеку. Задоволство. Фала ви уште еднаш, се надевам дека ви беше лабаво. Да. Наше беше? Да. Наше беше. Како? Наше беше. Фала ви уште еднаш, дај да ви, тука сме, кај сме, која камера? Ова е камерата? Супер. Дечки, фала ви вас што не следевте, се гледаме наредна недела во 18 часот или во 6 сатот во Битола што ви рекле. Се надевам дека ви бевме лабави и лабавете си понатаму со нашата програма. Поздрав!